Председателот на Република Македонија и врховен командант на вооружените сили Ѓорги Иванов денеска одржа годишна координативна средба за активностите со македонските одбранбени представници во странство. На работната средба, како што информира кабинетот на председателот, Иванов беше информиран од одбранбените представници за нивните активности во земјите каде се акредитирани. На средбата присуствуваа министерот за одбрана Фатмир Бесими, воениот представник на армијата на Република Македонија во мисијата во НАТО во Брисел, генерал Бранко Дракалски и македонските одбранбени представници во Соединетите Американски држави, Турција, Британија, Германија, Франција, Австрија, Грција и нерезидентниот воен представник за Косово, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Председателот Иванов, министерот Бесими и другите присутни на средбата се посочува заклучија дека е потребно дополнително засилување на одбранбената дипломатска мрежа на Република Македонија.